Мислам дека луѓето не сваќаат доволно, а не сваќаат заради тоа што со нив, нивните, да речам, партии не работеле доволно за да ги подготват, за да гледаат низ реален диоптер, а не со искривен диоптер. И затоа им е многу тешко на многу луѓе сега да прифатат дека го губиме името, дека губиме идентитет или не знам што, со тоа што ќе ставиме додавката на името. Ја имам додавка на името. Јас сум Љупчо Каров. Имам додавка на името Бубо. Ако прашате кој е Љупчо Каров, 90 на 100 ќе ви кажат не го знаат кој е, а Бубо Каров го знаат сите. Значи, споредбата можеби не е соодветна, меѓутоа како пример сакам да го кажам тоа дека една додавка не може да ти направи промена на идентитетот ако ти си сигурен во тоа што си. Во тоа што си. И ти си секогаш тоа што ќе кажеш ти дека си. А тоа што технички ќе мораш некогаш да направиш некоја отстапка, да направиш некој компромис, тоа е многу нормална работа, посебно у 21. век.